Не сум задоволен од образложението. Потребата од противпожарен пункт во општина Бутел е од огромно значење. Најблискиот противпожарен пункт се наоѓа на територија на, тоест се наоѓа на Битпазар во полициската станица Чинам. Практично оваа оддалеченост ги чини многу бутелчани, особено кога ќе имаат ваков проблем од пожари и слично, опожарување на својот дом најчесто. Најважно од сѐ е што ги доведува во опасност нивните животи. Отприлика од 30 до 40 минути се потребни да стигне едно противпожарно возило до местото на настанот, што навистина вака фатално звучи само по себе, а камоли да го види тоа во пракса како изгледа. Но со ова исто така се обелоденува една голема предизборна лага на градоначалникот на Бутел Велимир Смилевски, кој што заедно со премиерот на оваа влада Зоран Заев ја ветија. Практично ни ја ветија цела програма. Еве, ја држам во рака и веројатно таа ќе остане како една од најголемите лаги на граѓаните на општина Бутел во историјата. Противпожарен пункт во расадник, велеше Смилевски пред изборите, и тоа со рок до 2020 година. Веќе ја завршуваме 2020 година, ни трага ни глас од противпожарен пункт, и добре е да се запознаат граѓаните дека и во овој период владата нема слух да помогне за решение на едно вакво горко прашање на бутелчани. Благодарам.